Уште едно злато, трето по ред, му донесе џудистката од Косово Резарта Алими на џудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани, овој пат на меѓународен турнир што викендов се одржа во Полска. Се натпреваруваше во категорија од 13 години. Овој пат имаше 13 земји учеснички, имаше преку 700 натпреварувачи, каде што Резарта Алими имаше три борби, кои што сите ги заврши со ипон, поентираше во самиот старт и го освоивме златниот медал. Значи, за краток временски период имаме четири златни медали на меѓународно ниво и тенденцијата е уште поголема за освојување на балкански медал. По враќањето од Полска, активностите на Кочанскиот џудо клуб продолжија со мини камп во Кавадарци. Во соработка со џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци, каде што со уште два други клуба од Република Македонија имавме заеднички мини камп со господинот Габриел Сапта од Белгија, кој што самиот го водеше тренингот. Ние настапивме со 15 наши џудисти. Следна активност на клубот е учеството на викенд семинарот за судии и тренери, што ќе се одржи на 11 и 12 март во Прилеп, а по него кочанските џудисти се подготвуваат за државното првенство за пионери и сениори, што ќе се одржи на 19 март во Прилеп.